Ова рано, осмомартовско и врнежливо утро, нене пополева да тргнеме на лов на штетен дивеч, на волк и лисица, на теренот за лов, подружница градско, на ловното друштво Руинот Велес. Додека возевме кон зборното место во населеното место градско, дождот непрестано паѓаше, па за момент си помислив дека од денешната планирана хајка ќе го исполниме само делот поврзан со ловечкиот ручек, кој е планиран да се спроведе во црквата Свети Архангел Михаел во близина на местото Долно Чичево, кој е оддалечено од градско околу 7 км. Пристигнувме во градско во 5 часот наутро и освен возот, кој се движеше во правец кон Скопје, гракањето на понекоја чавка, тишината во ова осмомартовско утро ја нарушуваа и ловците, кои решиле овој празничен ден да го поминат на лов на штетен дивеч. Дождот за кратко време престана да врне, па колегите ловци полека почнаа да пристигнуваат на зборното место. На денешната хајка учество пријавија околу 70 на ловци, но со оглед на временските услови, бројот на ловците би можел да биде многу помал. Организаторот на денешниот лов се обидуваше да ги скоординира ловците, па така околу 20 на ловци, кои ќе се обидат да го покрнат дивечот, ќе одат директно на местото предвидено почеток на терање, а додека останатите 20 мина, влегомне во возилата и се упатиме кон селото Долно Чичево, каде ќе треба да се распоредиме за чекање. Денес се наоѓаме на теренот на ловното друштво Руинот Велес. Поточно во населеното место Чичево, каде правиме хајка на волк, лисица, односно на штетен дивеч. На теренот сме околу 30 на ловци, поделени сме на терачи и чекачи и ќе видиме до крајот на денот каков ќе ни биде успехот. Ако има нешто уловено, ќе се видиме на собирот и ќе поразговараме со некој од ловците. Во секој случај, значи, за исходот од денешниот ден. Врати го одма, изглаши го назад. А дрво нема овде? Ако не нападне, а дрво нема. Главниот збор го имаше организаторот на денешната хајка, а воедно и председател на подружница градско, господинот Иле Славе. Ако два карабини, една лова. Така се редиме, затвараме от тама, тера, што тому треба да дојде. От ова сте на кеја, са? Та се редиме до тоа. На овак? Да. Не по срто и горе треба се? Да, по срто ти се редиме. И штабо треба да? Е, добро, и штабо. Не си ти како е. Е, си Микел. Добро е, как си? Па, оно има 40 души, ама сега дали ќе дојме сите тука. Еви, за тука имаше да... Уше фала, туше 4-5 души чекачи, ама... Еве, со времето проблем беше што се.
инаку рековме, врне, грме, 11 сато, сите на манастир. Денот е за тоа, са жените нивна работа, ни мајште наша работа. Така, ќе тераме. Е, сватот Любен, Ане, од зоне, значи од тука почете редце до... Тој се обрати пред насобраните ловци, им го образложи начинот за лов на денешниот ден. Местата каде секој ден ловец треба да чека, посебно обрна внимание околу безбедноста во ловот, односно носење на безбедности портокалови елици, како и голема контрола околу испекувањето на карбинските зрна, за да не би дошло до некои несакани последици по животот на ловците. Сад мора да доа тук. Значи, од тука. Значи, ја знаеш, пред се гледај. Значи, ја, дај Боже да отекваме. Оти карабили се, зрната, внимавајте, ја колку што гледам, никој нема... Не, имаме ке облечат. Облечите си сите елечиња да се знаеме. Имаме елечиња. Да. Значи... Крапот имаш доста. Значи, фанито, ја само Миле го знаеш, и тој терена Миле сакал натаму да оде. Добро, ако не со джипот злато, таму ќе иде. Каде? Ако не, овој Јане, ќе го терате ли ми джипот таму или не го терате? А? Од тука е поблиску нив. Од каде? Од тука се гледат кај ќе го терате. Да, тие три терато. Значи, Миле, ти кај ќе застанеш? Кај ти го знаеш, Миле? Дупката? Таму не спекички, да бе. Лево? Десно, страната. И малце дръстеш има на. Добро, добро. Значи од тука од твоја долче друг човек има. Зоне. Добро, ќе се наредиме ние. Сва ти си со ловачка. Значи измеѓу да бидеш. Полиско може да биде со ловачка. Измеѓу? Да, полиско тука. Маже. Ќе му кажеш до таму до спровирачката, од тумбата натаму доктора ќе затворат. Ама ќе се качиме 200 метра надпат. Значи надпатот ќе се мести 200 метра високо. Карабинот, внимавајте со карабинот пак. Лисица, што ќе испадне? Ако испадни крвна кикрна, ако се каже дека е крвна. Тука се направи и последните договарања и припреми за распоредување по терену. Каже, се шо чуеш ти? Простино. А ти оде пешко? А мојте ви, ене кај. А ми оде полетиме. Една група со теренските возила замина кон подалечните места, додека останатите полека еден по еден се распоредуваме кон различните позиции. На средина, немојте по-низкото да се мести. Не, горе, горе. Кажи. Чека, ја не ги ќе појде кај ти дадам. Горе ли требаш? Да, таму ќе. Преку тоа. Надоле ќе. Ние ќе одиме тоа војто. Па ќе ќе појде на наш. Е, лево, таа последно. Па тоа до таму ќе идеме? Е, да. Хајде ојде. Па лево наворе се качиме, така? На средината, значи. Е, но а каде е као смрека едно горе? Е, горе, црно. По горе не мора да иш. На средина, тука да кажем. Да, така ќе го држиме и ние тука ќе биде. А они ги дадат од оба? Што Мико, таму ќе ќе гори са тоа, но а плитката долче. Ветерот започна силно да дува, а времето доста залави.
горите са. Па ще видим, за да проверам. Но не ке още отидеш. А я те качам лака по път да видам до кай има лужи. И да знам дали уше това долу, дали не. И я ти си найдам место там. Че чакам, тук нали пушка, гледай. Гледа, така е. Додека се движиме кон повисоките делови на ридот, студот баш и не го осеќам. Но како се искачуваме кон повисоките делови на крпестиот рид, така времето беше се постудено и постудено. Облаците со дожд полека наближува носени од силниот ветер, а тоа само повеќе ќе не го сложеше денешниот лов. Пристигнам на местото за чекање, а започнав со разгледување на теренот од оваа перспектива, распоредот на ловците на терен и правците во кои безбедносно би можел да стрелам, доколку ми се укаже прилика, како и подесување на оптичкиот нишан за предвиденото расстојание на кое би стрелал. За кратко време започна да врне,
но само за кратко, но доволно студот да го осетам дури и преку ракавиците и под капата. Се слушнаа и загарите, и неколку истрели. Од чекачот до мојата непосредна близина, кој ме повика да одам кон него, за да ја најдеме лисицата која ја ранил. Гледам се влече па нас, влезам до тоа, ти ќе ради. Оди до, не измачи? Не, да сам кашене. Заедно тргнаме да ја бараме удолу по долу. Па ја дојдам долу, се стоев. Не те видов тука дојдам. И тука се ека на дрот. А, тука он гонче се. А, така, улад. Улад за тука да видам. Маскиран. Не, па баба го држам на мон пот, после дојдам, после дојдам. А, кај дојдам? Джипот беше тука, ние. Да, джипот го взема и замина. И сега го вика да се крие там долу. И кога после се врати, го гам, не го вика. И кога гам шета, тама шета таа лисица. Тука... Не, лисицата се врати на тая. Тука ќе пукаш, да? Се... Да, избега надолу. Лисица беше. Кај е гајдеше, кај ще осе? Она по мина горе и горе. Бегче, да? Нема шанки да избега таа тука. Мора да има кај. Та она горе се мина и гам го таа. Бега, бега, спрема ти, више да ме одмине како се да. Пада, пада. И не мрда. Ти се едам, ја се седам. Не помина 5 минути, ева стане. Стане и се влече, е како ва. Абе, оди, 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 и си се таму стане. Ко, одам. Коски, септо се кашева. Ага. Чопте. Ото ти ја го бијат. Само пази не се. Да, да не пива. Тада, лево от
За кратко време, организаторот на хајката повика за крај на ловниот ден, односно за крај на хајката, а така сите ловци полека почнаме да се повлекуваме од терен и да се собираме на зборното место, црквата Свети Архангел Михаил, каде ќе се одржи ловечкиот ручек, организиран пред се од председателот на Подружница Градско и ловното друштво Руен од Велес. Дали удоват, ја барани по дранките, ова. Нека одете ви, ако не ќе пробам да најдам, ако најдам добро. Така се лечеш, позади. Абе, ја само накратко видов, не искочи вака по долка што чекав него, од овамо странично и горе само малку према него, не искочи. Много лошо ни беше времето, от сабајдето, много дожда че не заеба. Томче Спорт од Кочани е застапник на врвните светски брендови Aimpoint, Duplex, Zuber, Norica, Havke, Silma. Располага и со голем асортиман на ловни пушки и каравини од марката Benelli, Френчи, Берета, Сабати, Байкл, Иже, Чешка збројевка, Бровнинг и други марки на оружје од познатите светски производители. Исто така, располага со голем број на модели од програмата на Aimpoint, Micro H1, H2, S1 и многу други Red Dot нишани. Ловечка муниција од голем број на врвни производители, Duplex, Zuber и многу други познати брендови. Продавницата е снабдена со комплетна ловечка опрема, како ранци, елеци, одела за лов Deer Hunter, голем избор на чизми од марката Lemigo, со заштита од 100 до минус 50 степени Целзиусови, како и друга ловна опрема. Во продавницата на Томче Спорт може да одберете трски од познати брендови, како и друга риболовна опрема која ви е потребна. Меѓу другото, во продавницата може да купите и производи од познатиот светски бренд Штил. Повелете и посетете не за да се уверите во квалитетот и пристапните цени. Томче Спорт. Денешната хајка заврши, а за резултатите од денешниот ден ќе разговараме со председателот на Подружница Градско, Иле Славев. Ке сакате ли да кажете како помина денешниот ден? Пред се ви благодарам на вашата соработка, на емисијата Жива цел.
како секоја година традиција одржуваме во манастирот во Чичево. Ете еден повод со ручек, со тија. Денеска на овој денешен ден пред се му го честитам празникот на жената 8 март, така го се одбележие денеска да го одбележиме и за нив денот и ние за нас да завршиме завршна сезона на 2019-2020 година. Ловна сезона. Ловна сезона како председател на ловно друштво Руен Подружница градско. Традиција во останала и ќе ја продолжиме. Додека можеме ќе тераме со вакви работи да се дружиме само за убаво. Денешната хајка имавме одстрел на две лисици, се пукаш еден волк, се рани, избега волкот, не се најде. Па добро. Маци и временските услуги беа горнеш од Цабалје. Недобри. Малце беше проблем со трагата на ловачките кучиња. Ама во секој случај глобала може да се каже дека е успешна. Добро, беше, имавме... Колку членови броеше денешниот ден, акцијата? Денес имавме скоро 70 души, имавме и гости од други подружници. Така. За дружба, кој ние шо не покануваа да одиме на, на други хајки, така и ние... Покануваме гости од... за да се дружиме. Значи, так. Господто пред се дружбата, па се останат. Па другото се е, дали се острелало, не се острелало, не е битно, само тоа да сме здрави и живи, до година повичко и повесели да бидеме. Ловечкиот ручек кој го организира? Ловечкиот ручек, значи, пред се сум јас организаторот на... А спонзори? Спонзори, тука ми се, највише ми помогна градоначалникот, му благодариме многу на Роберт Бешовски. Так, градоначалникот на градска? Да, градоначалник на градско. И ловачкото друштво Руен, подружница, мислам, ловно друштво Руен, од Велес. Велес. Так. Значи, тие се покровителите највише што ми помогна. Значи, преко фушеднаш му се заблагодарувам на градоначалникот. Значи, пред се, тоа е голем ген, да. За мене, например, со спонзорството. Така, така. Поздрав. Добро, благодарам на информацијата. Поздрав. А кажете ми, што ќе има за ручек, што припрема? Па за ручек, традиција. Има графче. Секоја година го правиме. Граф има кувари, мислам. Так. Тие не се ловджи, другари, пријатели. Да. Се организираме. Има граф со сланина унатре. Со сланина. И кабасица. Има на жарна скара направено. И има джигер црн на скара. Так, добро. И значи, салати, како и да е, руче кој ќе биде богат. Тима за пиење, за јадење, значи так, и уште многу години било, така да славиме. Е, так. Само за убаво да се гледаме и други години. И благодариме. Се добро. Ова хајка всушност го значи и крајот на ловната 2019-2020 година, каде ловците заеднички со дружини и ручек ќе завршат ловната сезона. Со добар поглед.